А следната содржина за која што ќе сакаме да поразговараме, ќе ни ја донесе еден од најдобрите колеги новинари кои што се занимаваат со меѓународни теми во Македонија, тој е колегата Љупчо Поповски од независен.мк. Љупчо, добро утро. Добро утро. Како сте таму? Па ние сме добри, си стануваме рано на Сабајле. Нам денот ни почнува и пред 6 часот наутро. Денеска нешто јајца се фарба, кој фарбал, фарбал, кој да. Не фарбал, не фарбал. Се надувам дека те затекнуваме во добро здравје и во добро расположение, Љупчо, дома. Да, добро. Во домашни добро, услови се работи. Се работи повеќе од колку што би се работело на работа, така што се е супер. Љупчо, сведоци сме дека пандемијава предизвика големи, да кажам, потреси, пореметување од она што го знаеме како меѓународни односи што бевме навикнати во изминатите децении. Не се работи само за оваа улога која што ја игра еден од најголемите фактори во меѓународната политика, тоа е Соединените Американски држави на чело со Трамп, туку се работи реално за едно пореметување кој настана како резултат на оваа пандемија од светски размери и пред се во Организацијата на Обединетите нации, каде што за прв пат се соочуваме со функционирање на начин кој што може да биде оквалификувано и како известно неснаоѓање. Истото се случуваше и во другите големи меѓународни организации, како што беше Европската унија, како што е па дури и НАТО и така натаму. Ајде да тргнеме поред. Што се случува во Обединетите нации и оваа неможност, тие инаку се организација во која што често пати се случувале блокади заради различните интереси на различни земји членки, особено на Советот за безбедноста, но се предпоставуваше дека кога се работи за здравствени предизвици кои што ги загрозуваат сите, буквално сите земји членки на Обединетите нации, дека барем во тоа ќе се постигне некаква унисоност, некаква заедништво, барем во Советот за безбедност на Обединетите нации, дека барем за овие теми како што се пандемиите и здравството, ќе се најде некаков заеднички јазик. Па сепак тоа не се случува. Што се причините за тоа, Љупчо? Па не се случува заради поединечните интереси на земјите. Што би се добило ако Советот за безбедност сега расправа за кризава со пандемијата? Јас се плашам дека огромен дел од земјите членки на Советот за безбедност, значи 40, таму 15, би го впериле прстот во Кина како највиновна земја за ширењето на пандемијата, па дури и да се обвини, како што гледаме од вчера за вчера во Америка, дека таа намерно го проширила вирусот, дека им избегал од лабораториите лабораториите за испитување на вируси во Вухан, и дека тоа би се претворило сите против еден во расправата во Советот за безбедност. Мислам дека поголемиот дел од земјите членки би сакале да избегнат та ситуација, и една од причините зошто не може да најде соодветен одговор Обединетите нации е таа. А второ, затоа што оваа криза ги фати сите неподготвени. Сега како, на кој начин да комуницираат земјите ако треба да испратат свои представници во лицето на министрите за външни работи во Њујорк? Невозможно е, летовите се прекинати. Да се остави се на амбасадорите таму, мислам дека земјите членки предвидели дека тоа може би нема да биде можно. Така сите се фатили на препат, од здравствените работници, преку политичарите, то бизнисмените. Љупчо, треба на светот му треба време да се привикне нова реалност и да почне да работи според други принципи. Мислам дека тоа е главната причина. Љупчо, предпоставувам дека секој жител на планетава земја, барем овие што се со возраст да можат да имаат такви проценки, имаат свои ставови за овој необичен, па дури би рекол контроверзен американски председател Трамп, кој што гледаме дека со своето поведение и со своите политички ставови дневно предизвикува политички бури. Па сепак, ставовите на Трамп околу Кина, барем дел од нив, не се чинат сосема неосновани. Кина, може би, ние дури и денеска не знаеме како е проширен тој вирус кој што тргна од провинцијата
Хубеј и главниот град Вухан, огромни инаку провинцији по население и така натаму. Меѓутоа, де факто Кина барем во првите месеци криеше податоци, не беше доволно транспарентна, што може би му даде еден опасен замав на вирусот. Како гледаш нова конфронтација кинеско-американска, имајќи предвид дека Трамп и Америка се наоѓаат во изборна година секако? Значи, ако се сеќавате, пред 2-3 недели Трамп го нарекуваше COVID-19 кинески вирус. Па после, поради притисокот на неговите советници во администрацијата, за да не создава дополнителни проблеми со Кина, престана да го нарекува. Но еве, од вчера за вчера, откако на неговата омилена телевизија Fox News почнаа да се шират приказни за тоа дека вирусот не е намерно проширен, туку им избегал од лабораториите во Вухан кои експериментирале со лилјаци, там Трамп на ноќешниот брифинг тоа почна викат повторно да се враќа на таа приказна, ги викаеве, слушаме се повеќе и повеќе приказни за бегството на вирусот во наводници, така што не можеме да го исклучиме, да исклучиме причината. Но сега прашањето не е дали Кина целосно треба да се обвини за ширењето на вирусот. Точно е дека таа еден месец отприлика ги потиснуваш вистинските информации за избунувањето. Знаеме дека комунистичката партија ги смени раководителите на во провинцијата Хубеј и ги замолкна свиркачите како не починатиот доктор. Но сега клучното прашање е како светот да се справи со ширење на вирусот. Ако ние сега тргнеме во барање на виновниците во проширувањето на кризава, тоа е на вирусот, ништо нема да направиме. Тука мислам дека Трамп и неговите подржувачи, колку и да се оправо, се во криво, во смисла дека ние, светот, т.е. ние, ја се сметам како сите заедно, треба да најдеме решение за кризава, а не во овој момент да ги бараме виновниците, затоа што тоа нема да ги намали бројот на новоинфицираните, ниту пак ќе го намали бројот на жртвите. Во само ќе ја пренасочи борбата од вистинските патеки. Во тоа предпоставувам спаѓа и ова во таа, да кажам, критички осврт врз меѓународните односи, спаѓа и ова решение на Трамп да барем привремено да го престане финансирањето на Светската здравствена организација. Тој потек најде на големи критики во светот, но факт е дека и Светската здравствена организација пред се преку својот председател почнувајќи, во првите месеци на вистина некако прилично некритички приде кон почетокот на кризата со епидемијата, кон изворот на таа криза, тоа е повторно ќе кажам Кина, која што инако е вториот финансиер по силина на Светската здравствена организација. Да подсетам, американците финансираат над 50% од приходите на Светската здравствена организација. Како се цифрите? Што се знае? Значи, проблемот со американското финансирање, ќе морам да ти исправам дека не е... Ајде, повели. Значи, таа Америка годишно уплаќа за 2019 беше 400 милиони долари, тоа е 15% од финансиите на СЗО, а втора по контрибуција е Велика Британија. Мислам дека дел од причините за ова лош одговор на СЗО е и во процесот на транзиција на лидерството на СЗО. Човекот што го гледаме постојано на телевизиските екрани, Тедрос Гебрејесус од Етиопија, не е поранешен министер за одворешни работи, не е председател на светската или директор на Светската здравствена организација, туку се уште тоа е досегашната директорка Маргарет Чем, а изборот на нов директор ќе биде во мај. Има тројца кандидати. И во тој процес на менување на лидерството може би се случиле некакви пропусти во раководењето на СЗО. Но очигледно е дека СЗО работело, ги даваше информациите, добро се сеќавам, според упатствата и информациите што ги добиваше од
кинеските власти. Кинеските власти, точно е тоа е преска што го кажат и ја го спомнам, дека тие ги супресира информациите дека вирусот се пренесува од човек на човек. Да, дали тие нема доволно информации или намерно ги потиснува, јас тоа не можам да кажам. Но очигледно дека и Светската здравствена организација беше доведена во одредена мерка во заблуда. И ако некој треба да се бара виновен за тоа кој е донесен во заблуда, треба да прсто да се впери кон Кина, а не кон СЗО. И сега мислам дека овој многумина во светот ова го не рекува како особено високите здравствени научници, е директор, главниот уредник на најпознатиот медицински магазин Lancet, што нашиот министер да, често го цитира. Го споменува тој, тој вели дека ова е злосторство направено против човештвото, да се укинат овие контрибуциите за наредниве 3 до 6 месеци во екот на најголемата пандемија. Но мислам ја дека СЗО тој проблем ќе го надмине со финансирање од други извори, особено од американците. Треба да знаеме дека најголемиот поединечен контрибутор е Бил Гејтс, вториот најбогат човек во Америка. Тој има за последниве десетина години дадено 2 милиарди и 400 милиони долари во СЗО како лични средства за борба против маларијата, искоренување на маларијата и детската парализа. Мислам дека сега поединечните контрибутори од богатите земји и невладени организации ќе се организираат да ја намалат оваа дупка, бидејќи заеднички сите треба да се бориме, а ова ќе остане како една црна дамка во однесувањето на пред се на Трамп, бидејќи им најголемиот дел од информациите што стигнуваат од Америка е дека советниците на американскиот председател му препорачувале да не го крати финансирање во на СЗО, а особено неговите најблиски соработници од здравствените власти. Но ето, неговата одлука била последна. Љупчо, овој вакуум кој што настана околу здравствениот систем во светот се пополнува со еден друг, со една друга содржина. Сега сме сведоци на една голема пропагандна активност, особено од страна на кинезите, кои што како да сакаат да компензираат, да ги компензираат своите проблеми што ги имаат со своето однесување околу пандемијата, сега со еден бран од разноразни донации, помош за други држави, меѓу кои Испанија и Македонија се разбира, пред се во Европа, но и во светот. И сега наидуваме на една пандемија на пропагандни војни, ако смеам така да кажам, помеѓу разни фактори кои се обидуваат да направат некаква политичка ремедикација, некаква политичка корист од целата оваа пандемија. НАТО не изненади јавноста македонска со своето за вчерашно објавување дека формира и специјална група во Македонија која што треба да се бори со овој вид на лажни вести, ширење, со овој вид на промоција, особено на руско-кинески вести дека тие се најголемите помагачи на во борбата против пандемијата и така натаму. Не е тоа нешто ново во меѓународните односи. Пропагандата секогаш била дел од активностите на државите, но како сега овој нов вид и нов степен, ако дозволуваш на ширење таа пропаганда, се одразува воопшто во надворешната политика во светот? Да, значи, кинезите водат исклучително во овој момент исклучително добра пропагандна војна и мислам во голема мерка тие и ја добиваат. Тоа е факт. Значи, по првиот удар на ширењето на заразата и сликите што ги гледавме од Вухан, па замолчувањето на критичарите таму, сега таа сака да, Кина сака да ја срти целата работа како земја која што ја добила војната против COVID-19 и сака начинот на тоа добивање војна да го пренесе кон другите земји. И тоа, например, овдека во Европа стигна до Белград, во Србија, и тргнува да оди понатаму. Во Азија веќе
Тоа го прават во Камбоджа, во Лаос, во Филипини, на Филипини, во, во Пакистан и така натаму, со тоа што ги пренесуваат сопствените искуства за борбата против COVID. Но тоа не знаеме ние тие искуства лично, јас не можам да тврдам дека тие искуства се целосно успешни, затоа што има огромен број сомневања што се уваат во, во светов, дека бројот на заразените и бројот на починатите во Кина не е точен, затоа што дека, за да се пригридат големите, големите жртви, тоа е направено како успешна борба во, која завршила во рок од еден месец. Ние знаеме во, во Италија што се случува, дека тоа се може да се добие за еден месец или два, дека тоа треба подолго време. Очигледно дека Кина преку ова помош, например, во Европа стигна од земите на од важните земји на Европската унија, најспектакуларна да ја речем помош стигна во Италија, еден авион со кинески стручњаци и медицинска опрема и со испорачување на помош во маски. Но голем, најголемиот дел тоа во например во сиромашните земји како Македонија или Србија. Но во најголемиот дел од европските земји тие маски беа купени и произведени, а во голем дел и, и оставени во складовите, бидејќи биле со лош квалитет. Да, се проширија те информации дека практично голем дел од таа медицинска помош е нефункционален, нефункционална, па дури и опасна, бидејќи не ги задоволуваат некој од нив, особено тие маски, да. Така натаму ни минималните стандарди здравствени кои што се пропишани. Љупчо, каков е твојот впечаток кога се работи за здравјето, кога се работи за ваков вид на светски кризи и така натаму, се чини дека автократите поминуваат подобро од демократите во справувањето со последиците. Додуша, ако се направат компаративните студии, доскоро Турција, Русија, Кина се разбери така натаму, стоја подобро во некаква статистичка смисла од развиениот запад околу болестите, но сега како полека да почнува и тој мит за тоа дека автократите подобро се справуваат со кризите, како и тој да почнува да паѓа. Впрочем, најдалеко отиде на Белорусија, таму Лукашенко прогласи дека никој нема да умре од коронавирус во Белорусија. Како ќе се, како ќе се одрази ова на тоа погледна натпревар помеѓу демократиите и автократиите? Значи, во Северна Кореја нема ни еден случај, така да ти знаеме, така да не дека нема да умре, току нема да има случај, а има милиони работници од Северна Кореја што работат во, во Кина, бидејќи главната трговија меѓу Кина и, и Северна Кореја за да обстане режимов на Ким Џонг. Ова борба против на демократите и автократите, не мислам дека ќе се заврши лошо или добро за едните и другите, но факт е дека автократите ја сакаат пандемијава за начинот на кој што треба да раководат со обштествата, но мислам дека тие не можат да ги спречат, да го спречат ширење на вирусот. Така видовме што се случи во, во Унгарија, значи таму парламентот одлучи со две третини гласови да му ја даде целосната власт на Виктор Орбан и да владе неговата влада со декрети во, до неограничено, во неограничено време. Се додека парламентот исто така со две третини гласање не му, од гласовите не му ја одземе таа можност да владе со декрети. Значи тоа може тој воопшто никогаш да не собере две третини. Тој, да. Тој да владе во наредните две години. Три. Во Русија исто така тоа го, го се обидуваше да го направи Путин на почетокот, но кога види дека ситуацијата сепак е тој искусен лидер, и знае што може за последиците да видат, кога види дека ситуацијата почува да излегува од контрола, го откажа гласањето за на референдумот за уставните измени кои ќе му дадеа уште два пати мандат по 6 години. А и сега гледаме како тоа бројот на заболените во, во Русија се шири дека болниците во Москва не можат да ги примат пациентите затоа што се преполни. Исто во, во Турција се случува. Значи, борбата за, за против коронавирусот, ниту автократите, ниту демократите не може да добијат ако тоа не се заснова врз здравствени постапки. Но затоа може да добијат дополнителни овластувања под, под покритие на, за борба против COVID-19. Да, се гледам дека... Во Полска
сакаат да го, значи тој и либерален режим на Јарослав Качински не отстапува од идејата за одржување на претседателските избори на 10 мај, па макар тоа биле, макар тие биле одржани и преку гласање по пошта, само за да може да претседателот Анжел Дуда да добие нов петогодишен мандат. И бидејќи излезноста во таков случај би била најмногу 30% би гласале само неговите поддржувачи. Тоа е ситуацијата што автократите сакаат да искористат кога се однесува на проблемот со COVID-19. Да, гледам дека Орбан од утринава, од вчера си купи барем уште неколку дена пропаганда со тоа што протелар дури 14 ирански студенти кои што намерно ја шириле овој епидемијата во Бугарија. Неверојатно е како им успева со неверојатни шеми, дури истории кои што вака се на граница на рационалност, да сепак успеат да изманипулираат голем дел од јавноста и да шират практично тие да бидат главните ширачи на фейк нјуз и на некакви вознемирувачки, па дури да, само ќе те прекинам за малце. Значи, во јануари во Полска владата и потоа преку парламентот донесе одлука 450 милиони евра да им бидат доделени на јавните гласила во Полска, кои што се главната пропагандна алатка за владењето на партијата Право и Правда и за цементирањето на власта. Во истото тоа време, кога не беше расширена пандемијата, опозицијата предлагаше амандмани на законите. Парите да се пренасочат за зајакнување на здравствениот систем. Тие тоа го отфрлија и сега главната една од главните дебати во Полска е како можеше владата да направи таква катастрофална грешка наместо за зајакнување на здравствените капацитети да ги даде на пропагандните медиуми нивни. Но тоа е суштината на владењето на автократите. Треба да ги уништиш независните медиуми и потоа да направиш пропагандна машинерија, како во Унгарија и окво, за да не може да достигнат поинакви гласови до јавноста, да се види дека работите не се такви како што се представуваат. Па на тој начин, ова како што го кажуваш ти, како им успева затоа што нема други гласови во етер. Еве, се толку мали што не може да се пробијат до главната сцена. Еден друг парадокс, гледам дека во Британија вчера владата објави оглас за итно повикување на десетици илјади луѓе од источна, од бившата, некогашната источна Европа и од Европската Унија, впрочем, од која што тие така здушно излегоа, да се вратат на полињата во Британија, бидејќи нема кој да ги собира сега плодовите во земјоделието. Од друга страна, Борис Џонсон се заблагодари на две медицински сестри поименично за својот третман во болниците. Едната е од Португалија, другата е од Нов Зеланд. Така што, како да кажам, сега одеднаш се гледа дека здравствениот систем всушност зависел од илјадници луѓе кои што работеле, кои што тие едва и дочекаа да ги протераат од Британија излегувајќи од Европската Унија, а сега се гледа дека економијата ќе им издиши во клучни делови, затоа што работната рака, британците не сакаат да го работат тоа што други го работеа до сега. Парадокси се тоа на оваа цела меѓународна ситуација. Па, еве сега само во контекст на тоа, вчера читав еден текст на Политико со какви проблеми се соочува сега Италија, таа уште позагрозена со зараза од коронавирусот. Значи, по линијата, кај што требаше сега да се копаат лозија и овоштарници, останали без работа од тоа земји кои што главно од југоисточна Европа. Мислам дека најмал се 40 до 50 илјади работници сезонски од Македонија се вратија во меѓувреме кога почна заразава во ширењето драматично во Италија, во Македонија. Сега тие не може да се вратат таму да работат на нивите или на било што, и Италија се соочува со ужасен недостаток на работна рака. А и нашите сограѓани овдека без приход од оној приход што тие го очекувале за овој период. Така што овие парадокси најнаш ќе толку многу ќе се изострат и ќе се конечно ќе се представи во јавноста дека
светот е ужасно меѓузависен, дека не може едни без други, не може да кога ти треба да ги викнеш, кога не ти треба да ги избркаш, па после пак да ги викнеш. Затоа што, ако она како што го кажат и Джонсон, кога се заблагодари на, та, на Луис сестрата од, од Португалија, мислам, тоа го сосем намерно го кажат, за да без оглед што тие мислеат, целата таа кампања за Брекзит и така, дека Британија не може да обстане без тие таа работна рака, овие новодојденци или кои што веројатно сега се долго време адаптирани таму, за да како држава која што може да напредува. Љупче, да го завршиме овој разговор со последното прашање, тоа е твојата компетентна оценка за тоа како, со какви искуства, со какви, да кажем, нови политики и внатрешна кохезија или некохезија, ќе излезе Европската Унија после оваа криза. Им требаше време малку да се средат. Јас имам впечаток дека полека почнуваат да се враќаат на некакви политики заеднички во кои што ова што ти го говориш, има јасно дека без заедништво нема справување со и со оваа криза. Значи, како што тоа пред на уште на почетокот разговорот споменав дека Обединените нации беа фатени неподготвени, па дури најголемите сили во Советот за безбедност, така и Европската унија исто тоа го спомнав дека беше неподготвена, значи кога дојде економската и финансиска криза 2008-2009, а потоа должничката криза 2011-2012, Европската унија знаеше да, каков непријател пред себе има, непријател во смисла тоа се несолвентните банки, несолвентните држави, можноста да се подкопа еврозоната и единствената валута, и имаше механизмите за реагирање, кои што беа пред усогласени меѓу трите главни играчи, Меѓународниот монетарен фонд, Европската централна банка и Европската комисија. Сега непријателот нешто е невидлив, туку е непредвидлив во смисла со какви мерки треба да се настапи за да се совлада. Во овој случај, од посиромашните земји во Европа, од југот, Шпанија, Португалија, Италија, Грција, па и во голема мерка и Франција, бара заеднички одговор во смисла за издавање нека така наречени корона обрзници, за да се премости овој удар, неверојатен удар врз економијата. Додека овие северните земји, начело со Холандија и Данска и Финска, со подршка премолчена на Германија, беа против издавање на овие корона обврзници, туку целиот пакет да оди преку буџетот на Европската унија. По долги преговори, кои што паднаа тешки зборови, особено на сметка на холандскиот министер Хекстра за финансии, за ужасно непокажување емпатија спрема луѓето кои што страдаат во Европа, на крај се дојде до заеднички договор, некој да сепак да не се издаваат евробрзници, но касата од буџетот да се испрадне што е можно повеќе за да може да се одговори на кризата. Мислам дека, знаете, Жан Моне има една негова изјава дека Европа ќе јакне со секоја криза што ќе се случува. Има многу кризи во Европска унија и таа надела се по федерален пристап во незиното организирање. Јас не можам да тврдам дека ќе изгледе посилна, но сигурно ќе најде модалитети да надмине оваа криза и да најде да воспостави механизми со кои што ќе реагира во натамошните кризи, како што воспостави со должничката и финансиската криза, па сега преку тој механизам Европската унија реагира на оваа криза. Мислам дека на чувството на солидарност и припадност на владеја кај политичарите во Европската унија, ако сега немаме такви политичари од голем калибар како што беа порано од времето на Кол Митеран или Хелмут Шмид и Тони Блер, но притисокот на станите и обврските кон граѓаните, тоа ќе ги натера европските лидери да
да реагираат тоа заеднички и солидарноста да се зголеми на степен од кој што ќе може да се оди напред, а не назад. Во 9 часот и 43 минути јасно се заблагодарувам на најдобриот надворешно политички коментатор во Македонија, колегата Љупчо Поповски, еден од најдобрите внатрешно политички аналитичари, Љупчо, ако смеам да забележам. Да, се надевам дека ќе останеме во контакт, па јас со задоволство ги читам сите твои анализи, а јас се некако си мислам дека имам малку изградени критериуми за таа работа. Се надевам дека ќе се чуеме и во подобри и ќе се видиме и во подобри времења. Убав викенд.